Лежи, аман со тоа мобилниот. Дедо Мраз, станувај, време е. Не, не е со мобилниот. Леле, мајко, имат попомер, па тој е болен. Навистина е болен. Ете, наместо хо-хо-хо, вели о-хо-хо. Ќе направам чајче. Ти донеси лимун и ќе биде како нов. Сигурно дека ќе е болен кога јас му ставив неколку тревки во кашата. Не знае дека е Дедо Мраз. Мисли дека му е дедо на мразот. Хи-хи. Вреќата сега е моја. Што сака тој дебел стар? Секоја нова година тој е главен и славен. Е, нема. Сега славна и главна ќе бидам јас. Јес! Само што во вреќата ќе има мало изненадување. Внатре ќе ставам крастави, жаби, лилјаци, гуштери и пајаци завиткани во светликава хартија. На децата ќе им давам и ќе им велам: „Слатки ти е на баба, сакате подароци? На, на.“ Аха, така значи, сама си го бараше. Мили мои, песна исмеа, да види дека сме посилни од неа. Насекаде украси, шарени ѕвончиња и весел ѕвон. Дин-дон, дин-дон. Насекаде скорпи и желки, украсени зелки, во илјада мрак бои, сите темни како магиите мои. Хи-хи-хи. Насекаде елки со волшебен сјај. Хој хај, хој хај, секаде смеа. Секој час Дедо Мраз, Дедо Мраз ќе оздрави за час. Хо-хо-хо-хо! Време! Ама како без подароци? Мораме да ја земеме вреќата. Скокотнете ја, скокотнете ја! Ви реков, не може да поднесе скокот. Добро е, ја испушти вреќата. Хо-хо-хо-хо! Тргнуваме! Не чекаат децата од целиот свет. Нема белки да им праќаме подароци по интернет.